Денеска е убав ден за населеното место Подмол, бидејќи конечно се решава еден вековен проблем, се реализира водоводот и водоводната мрежа која во тек се гради во населеното место со средства обезбедени од локалната самоуправа. Станува збор за проект вреден некаде околу 100.000 евра, комплетниот проект, и конечно по барање на местната заедница се решава овај вековен проблем, а тоа ќе значи продолжување на животот во населеното место Подмол. Да напоменам дека претходно беше реализиран и асфалтниот пат до Подмол, реконструирано училиштето, меѓутоа нареден проект кој ќе се реализира ќе биде детско игралиште и паркче во училиштето, и исто така моментално се прави проектот и со изнаоѓање на финансиски средства во наредниот период ќе обезбедиме асфалтно поврзување на Подмол со населеното место Бонче, односно со тоа ќе направиме практично и поврзување на Пелагонискиот дел од општина Прилеп, старата општина Тополчани, со Мариовскиот дел, односно општината Витолиште, што многу ќе значи за циркулирање понатаму на луѓето и фреквенција на луѓето од едниот во другиот крај и забрзување на патот до општина Прилеп, до градот Прилеп. Исто така да напоменам дека напоредно со овај проект ќе биде реализиран и проектот за изградба на пат до Кралската гробница кај античкиот град Висока, местото се вика Висока, во тоа е измеѓу Подмол и Бонче, кој што беше откриена гробницата пред неколку години, и тоа ќе представува посебна туристичка атракција за општина Прилеп и овај дел на Македонија и регионот. Ние сме благодарни на градоначалникот со овие работи што направи тоа сега и пати, живота и сите работи. Сега луѓето се пригодени. Но, јас не сум од сега, одамно, значи многу години јас имам. И велам благодарен и се многу градоначалникот што ни достави вода. Па редно беше некој да се заинтересира и за селово наше, да се решат овие најтешки проблеми. И секоја му чесна оваа влада. Нема да идам овде на чешмата стапче, дома ќе си видам ли. Ете така.